Зоране, вие сте сега од Магдам, а долги години се гледаме по риболовните патки. Да. Кои дечиња за Магдам? За Магдам денеска такмичеја Михаил, Лука и Петар. Каде бевте на подготовки? На подготовки бевме, има едно езерце таму, Речица, во село Речица. Што име на езерце? На езерце, да. Да, село се вика Речица и тоа езерце го викаат Речица, така. Која риба ја имаше на подготовките? На подготовките имаш таму сомчиња, има плашка, црвеноперка. А, значи црвеноперка има, и плашица? Да, плашица има, да. Костреш има, исто така. Значи слични риби, да. Како и тука што да, исто како тука, наши. Да. Добро, задоволни ли сте од вас самите и одичињата? Како сега што има екипи, треба секогаш да има подмладок. Ние старите веќе заминаваме. Треба да има што повеќе. Треба да заминаваме. Да. Треба да возможиме. Да ги овозможиме на младите нови, уште повеќе, да, нови генерации и да се движат повеќе. Да не се отпишуваме, не? Да. А ти, јас сум во таа категорија. Да. И имаме долга километража искуство. Така. Инако, што би кажале вие, како познавач на риболовот и спортскиот риболов за овие два дена? Имаше турбуленции и временски? Да, времето се погоди така како што е, како секогаш. Тука ветер нон-стоп има, рибата работеше вчера во А зона. А денеска во другата? Да, на другата зона, значи нема тука. Тоа е среќа на кого ќе му се праднеш дребот и дечињата колку се спремни. Толку така. Вие постигувате завидни резултати, значи и се дружат дечињата, ги отрубувате од улица. Так, благодарам многу. Благодарам и на вас. Кумановци секогаш се топ риболовци, ама и во ловот се активни. Так. Но секако се добри во пренесување на искуството кај други. Благодарам на Ловачко око, на Илија Бојаровски и до сите учесници да има уште повеќе деца, да има уште повеќе да се овозможува на спортот, движење да има, подмладок да има, да не само кошарка, и ова е спорт, и ова има европски, секакви првенства, балкански, да се преворуваат сите, да. И овој спорт до крај на животот потоа се практикува. Так. За разлика од другите спортови, каде што има ограничување на употреба, на практикување според возраст. Благодарам уште еднаш и бистро до наредното видување. Благодарам, пријатно.